Иако ги исполнувале бараните критериуми, десетици ученици кои не успеале да се запишат во Средното медицинско училиште во Гостивар, заедно со нивните родители, денес протестираа пред вратите на училиштето, бојкотирајќи го дури и тестирањето за ранг листата што им беше одредено од Министерството за образование пред три дена. Родителите на овие ученици бараат од Министерството да отвори уште една паралелка, во спротивно ќе продолжат со протестите пред училиштето. Ne si prind kërkojmë. Ние како родители бараме квалификациониот тест за учениците со ист број поени да се поништи, затоа што постојат алтернативни начини за овие ученици. Нека се зголеми бројот на паралелки во ова училиште или нека се примаат сите ученици со максимален број поени, доколку капацитетот на училиштето го дозволува тоа. Со ова барање бараме укинување на планираниот тест и разгледување на друг начин со кој би се избегнал дополнителниот стрес и можните незадоволства или можеби од родителите и кандидатите. Од Средното медицинско училиште велат дека се запознаени со случајот, но училиштето мора да ја следи законската постапка предвидена од Министерството за образование. Ne si shkollë, domethënë, Ние како училиште сме обврзани да ја спроведеме формалната страна која ни ја наложува законот и Министерството за образование, но сметаме дека може да се направи некаков компромис, да се отвори и нова паралелка која нема да ни предизвика финансиски проблеми, бидејќи еднаш тоа се има случено пред 4 или 5 години, една генерација замина со пет паралелки на албански јазик. И втора опција е овие 14 ученици што ќе останат, кои ќе конкурираат за лаборант или забен техничар, а потоа ќе останат само 14 други кои треба да бидат опфатени. На состанокот за обид да се најде решение денес дојдоа и претставници од Министерството за образование, но не беше постигнат компромис. Родителите ќе ја чекаат одлуката во текот на неделата, доколку нивните барања не бидат исполнети, ќе продолжат со протестите заедно со учениците.